Здраво, Македонија, и добре дојдовте во уште едно издание на квизот Среќно семејство на Евана. Денешното издание ќе биде малку поинакво од претходните. За денеска решивме да ги издвоиме оние најинтересни моменти од последниве неколку емисии. Нормално, тешко беше, но јас и мојот тим успеавме. Прво, да му се заблагодарам на мојот драг колега Иван, кој најдругарски ми ја предаде диригентската палка на филхармонијата наречена Среќно семејство. Чекај, беше филхармонијата или емисијата? Не е ни битно. Па чиме така и чиме коригирате, јас ќе се исполнам желбата во оваа емисија. После 16 кола, а таа желба моја е да бидам јас директен учесник, а не само водител за квизот. Таа среќа имав откако вчера вечерта го сретнав мојот пријател од семејството на Томато. Знаете ли за кого станува збор? Не? Ете, Марко Томато вечерва ќе биде човекот кој што ќе превземе не бейсбол, туку водителската палка, а мене ќе ми дозволиш да се надпреварувам, мале, да ги појачам. Нема проблема, ама ќе бидеш тука, така цело време да ми помогнеш доколку нешто погрешам. Да. Така. Тоа значи дека ова ливче веќе нема да ми треба. Ја да го земам? Ти да го земеш, пишува водител, најава, топка на среќа. Топка на... Значи треба да најавам топка на среќа. Треба да најдеш топка на среќа, а јас го земам. Да ти помогнам, сакаш? Ајде, повели. Дај вака да ти се најдам, да не биде дека само водител ќе бидам вечерва. Ето вака, Томатовци, ти благодарам, може да завземеш твојата позиција, поведете. А јас да не должам многу, како што каже Иван, одиме со првата игра топка на среќа. Како еден од поинтересните моменти според мене беше она кога се судрија силите на Мејс тимот, Таре и Даре тимот и на Симона Поповска тимот, познат како Слободанка тим. Луѓе, толку бе возбуден од целата убавина што ме обкружуваше во студиото, што паднав на колена и ја побарав Сара Мејс за жена. Нормално, следуваше корпа, но не дека не беше збунета и Сара Мејс. Тоа најдобро се виде по незината игра во топка на среќа. Уживајте. Сара се наоѓа до мене, спремна, подготвена да започне со првата игра наречена топка на среќа. Но пред, знам дека две чекаш, цела да ми така, и ме брзаш и мене, мора да ти признам, ме напињаш, ама со позитивна енергија. Сара, пред да започнеме, знаеш дека квизот ни се вика Среќно семејство. По последно време си актуелна со твојата љубовна врска, не те прашувам ништо во врска со тоа, зашто сигурно ти преку глава, но ме интересира колку... Да, сакам да имам среќно семејство. Сакаш да имаш? Мислам дека сите луѓе сакаат да имаат среќно семејство, пошто на кратно крштата целта на животот е да бидеме среќни, а тука зборот среќно исто така потпомага. Мислиш дека семејството среќна ќе те направи? Да, многу мислам дека да, ама мислам дека тоа е за едно удалечна иднина. Тоа ми беше следното прашање, за кога се подготвуваш ти? Не се подготвувам, за далечна иднина сигурно би сакала да ми се случи, не знам дали ќе ми се случи, ама сега за сега сакам да си се посветам на кариерата. Сакаш уште сега да те побарам? За сега тоа ме прави среќна. Сакаш уште сега вака да те побарам за жена? Ај, пробај. Сара, дали би сакала да бидеш моја супруга? Сега ме плаче болите, не одговари на прашањето. Сега барем вака размисли. Имаш години. Како и да морам да размислам секогаш така, размислам по едно-два живота ја у еден живот. Размисли, види како ќе ти идат понатамошните врски, ако не ти оди, Марче, знаеш дека такса на работата. Само не знам како ќе се оправдам пред она, моја со тоа што нели би требало ја да правам среќно семејство. Да не должам многу. Сара, повели на твојата позиција, знаеш што треба да правиш. Ако сакаш дека ми позаличаш на Мајли Сайрус, ако сакаш јавниот топка, ти слободно се не. Значи, Тара тоа ќе прави после Тара не тоа се договорите, окей. Мавај! Нема шанси ќе ги... Пропаленка, имаш уште два обида. Без, ајде аплауз да охрабриме малце, ајде! Сара, вака, не... Тока мавни бре! Не, бе! Сара, зашто беше прва. И дама си, ти дам уште една шанса за ова коцка. Требаше да шутнам. И Окей. таа ја бутнав. Сега важи? имам математички проблем, што треба да го решам. 2, 5, 6, 10, 15, 19. Ала... Сара, одличен резултат, еден од подобрите до сега. Може слободно да се вратиш на твојата позиција. Тара е подготвен, стои до мене, но пред да започнем и пред да те потпрашам нели нешто, онака да тече времето. Не, воопшто може слободно да играш, додека јас ја поправам грешката што направив. Твојот тим или тимот на Тара и на Дарко и на Даре се надпреварува за лице в лице, додека пак тимот на Симона се надпреварува за Хера. Направив мала претумбација, но се надевам дека не ми го зимате тоа при срце.
Тара, што се случува кај тебе ново? Ништо, брат. Како ништо, брат? Ништо. Како ништо, брат? Ништо не се случува, Сигурно паѓам нешто у депресија, веќе готово. Молим те, не да паѓаш. Тешка депресија сум, готова. Ништо не ми се случува, мора нешто ми се случи. не треба да Кога се бев жени. мал немаше вакви игри, сега ќе играме. Да, одлично. Ајде да се расположиш малце да те навратиме на Ајде, овие детски да денови. вратите во себе. Повели, и слушам вика како Мајли Сайрус ке се клател на топката, така Сара рече. Да беше подебело јажио, може. Или ти послаб. Чекај, Океј. сијам се. Имаш 3 обида. 3 шанси за што поголем резултат. Сара освои 19 поени. Да видиме. Добар си сега за сега, имаш уште 2 шанси. Немој да ми утепаш некој од камерманите, да полека. Чекај. Полека. Абе, брат, тоа не беше полека. Оп, таман. Така? Одличен резултат, сега иде тој математичкиот проблем. 5, 10, 14, 16, 21. А чекај, ова со бројкиве, така? Да, ги броиме. 21, слободно враќа се на твојата позиција, а јас ќе го повикам тимот на Симона Поповска или Поповски Family, како сакате, да побели на својата позиција. Сара Месимо освоено 19 поени, Таре и Даре има 21 поен, наред си ти. Значи треба да оставиш најповеќе поени. Молам? Саша, Чекај, ти мене Саша ќе ме викаш. Океј, Слободанке, побели на твојата Кажи, позиција. Сашко, еве. Побели. Фала. Побели и растури. Иако ме нарекува Сашо, сепак е на Сашо, а Сашко на Гален убаво. Сале мали. Ајде, имаш 3 обида. Леле, Еден. срце мој, како... Немој така немично да маваш, молим те. Абре, удри така. Замисли ме мене како те нервирам и мавни. Не сум лош. И имаш уште една шанса. Ајде, браво! Имаш одличен резултат. Дали Симона го има најголемиот збир да видиме. 9, 13, 16, 22, 23. Немаме нерешен резултат, така да нема да ги фрламе оние срекни коцки. Значи, 3 поена одат кај тимот на Симона Поповска, 2 поена одат кај Даре и Тара и 1 поен кај Сара Мес или Мес тимот. Ние се враќаме одма, зашто наред е втората игра на слепо. Во 21-то издание на квизот Срекно семејство на Евана се сретна тимот Максим, составен од Кристина Арнудова и незиниот сопруг Александар. Потоа тимот Театарци, составен од Анита и ако ви текна на она малечко детенце од наше мало, што веќе не е мало дете, тука е момчиште, глава и пол повисоко од мене, Бени, и тимот Брачеди, составен од Ламбе Алабаковски и се извинувам, и Копан, братучет му. Да, ми направија многу интересен хаос во студиото, затоа погледнете го и уживајте. Темните ночари, Да, познати ми се, гледав емисијата, Така знам е. што треба да правам. знаеш дека ништо не се гледа. Стварно? Стварно бе. Намести ги, само ја после ќе треба нели А, да стварно ништо не се гледа? Ништо не се гледа. Намести ги само за ја да не ти искупам, можеш? Како ти оди? Може повлечи, слободно повлечи ги. Чекај да не се искупаш. Така. Зезната е малце. Добро. Намести ги го на очите. Добро. Вака само да ги притиснам за се да биде. Знаеш дека се надпреваруваш за поглед кон вистината, за проектот Знам, Вистински да. дел на љубезност, затоа. Да, искрено се Биди надевам, љубезна и- Да, дека ќе освојам доста Ета. пари за Сега те вртам 3 пати. Добро. 1, 2. Види како ме гледа машти, леле. Ја вртам онака. Твое. Добра сум. Добра си, супер. Значи, на мој знак имате 1 минута или 60 секунди. 3, 2, 1, стартувај. Црвените топки носат 3 поени, жолтите 2, а сините 1 поен. Можеш посилно, ако сакаш вистина да фрлаш. Да, кажувај, наведувај Александар. Хајде! Хоп, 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 хоп! Хоп, това беше прекиса. Посилно! Така, така е, добро ти оди сега за сега, Александар е одличен, фаќаш. Ајде, посилно, побрзо тоа, еде. И не чуја на коментар. Ајде, бивши, тоа е тоа. Ајде, добро, ви оди сега за сега имате одличен резултат. За жал Кристина не може да види бојата на топките со кои што мава. Ајде. Тоа е убавината во оваа игра. Жири, како сте? Голе, ајде аплаусен за жирито. Сега за сега, бутке ги надоле, брата, го можеш имате уште 10 секунди. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и тоа е тоа! Одличен резултат! Браво, Александар, браво, чекай сега заедно вака, да фатиме само да се завртиме. браво. И
Да го видиме резултатот. Сега ќе можете вие да ги гледате и да го погледнете на вашите екрани. Што е ова? Денеска. Не си фатил тоа? Што да ти кажам? 48, одличен резултат, еден од подобрите во нашата емисија, можете да се вратите на вашите места, а театарци, повелете. Анита и Бени се наоѓаат на своите позиции, Анита ќе биде фрлач, Бени ќе биде фаќач. Повели... Се надеваме црвени. Убаво се измешани топките, ја колку што можам да видам, нема везе. Да се прљам. Чекай, само малце морам сега да притиснам онака. Ете, така. Бени, ти подготвен си таму? Ајмо. Ете, сега нито знаеш мене како ми е со завеле без тригери кои ќе станам. Така. Ја го мафтам доека да ги најдам. Те вртам 3 пати и потоа на мој знак почуваме. Еднаш, 2 пати, 3 пати. Ама те врти. Како сакам ја вртам. Имате 60 секунди или 1 минута. 3, 2, 1. Стартувајте. Браво, Анита. Лелека. Има фат за црвени. Браво, Анита. Да ми гледаш. Браво, Анита. Памтиш Браво, каде сега? Анита. Ке се... Ништо, брат! Не ми се... Ке ги залепам банана. Не сме ја, не се мешаме, еве, дури ќе се повлечаме 1-2 чекора. Иначе тимот театарци се надпреварува за Сдруженијето Шпреса, Сдружение на инвалиди од Скопје. Чекај малку. запомни повеќе од мене. Не се пред памета, нема работата да ми ја зима. Пази! Пази! Бени, Ајде, ја ајде. нервираш Анита по театар или не? Па мора малку. Мора малце, чекай, само да Браво, Анита. Браво за Анита, одлично џуди. Имате уште 20 секунди. Се доволно време. Бени, не смееш да мрдаш од белата точка со нозе. Застани мире. Чекај. Чекај, не му иде. Треба да путне подлабоко. Браво. Ова е тоа одлично. Вие сте едно саречно семејство. 5, 4, 3, 2, 1. И тоа е тоа. Игра со двама дозволено е. Само така да мене со мене. Да го погледнеме резултатот. Верувам дека имате добар резултат, само да видиме дали е подобар од оној на тимот Максим. Сега ќе видиме, ево изчекувајте сите. 42, сега на втората позиција ќе има резултатот 48, можете да се вратите на позицијата број 2, а ќе ги повикам сега Ламбе и Копан да ми се приклучат. Ламбе, и ти допри ова нежна брада. Да помина новембар, ја брада пуштив. Еве ги научарите, слободно намести ги. Копан, ти си подготвен таму, така. Правилата ви се веќе јасни, црвените топки 3 поени, жолтите 2, сините 1 поен. Така. И ти ќе видиш првиот господин денеска кој што ќе го завртам. Господине Ламбе, уште еднаш. Абе ми се сврти Знам марче. дека ти се сврте. Повелете, имате 60 секунди на мој знак. 3, 2, 1, стартувај! Се надпреваруваат тимот Брачеви во името на Сдруженијето SOS Детско село. Така не погрешив ништо. Ше е одлично за мене. Супер, супер иде. Супер, супер. Вака, само така фрлај ги негде. Камерата фрлаш. Добар. Добри се сега, за сега Копан, знаеш дека ти можеш да го наведуваш него слободно. Добри сте. Да видиме. Тимот Максим имаше 48 освоени поени. Во втората чекај малце. Нека фрлаат што? Додека тимот театарци има 42 и сега останува да видиме што ќе направи тимот Брачеви. Доколку имам изедначен број на поени, знаете дека следува тогаш она фрлање на срекната коцка. Море. Имате уште 10 секунди, ама некако као да немаат место. Пробај да ги бутнеш. Со заби, Копан, фаќај. Фаќај со заби. 2, 1, тоа е тоа. Ладно. Копан, дојди ти со мене вака, да застани само да врти се малце. Ја не можам да ги изберам многу се. Чекај да видиме дали сега се крие за тимот Брачеви најдобриот резултат во оваа игра или пак не. 39 поени. Кај вас оди 1 поен, кај тимот театарци ода 2 поена, а кај тимот Максим 3 поена. Лагеме веднаш со играта Штедиме струја. Ристевски, Николовски, Неделковски беа нашите надпреварувачи во 18-тото издание на Срекно семејство. Сите беа одлични, но момент што ми остана врежан е оној кога Виолета се покаже како одличен штедач на електрична енергија и како уште подобар спортист. Иако го имаше вториот најдобар резултат,
Виолета, ти си шампионот. Уживајте. Стигнавме до третата игра, она игра која ќе одреди кои ќе одат во финалето. Наречена "Штедиме електрична енергија", но пред да започнеме, би сакал да го погледнам и генералниот пласман. Семејството Ристевски по 2 одиграни игри 6 поена, семејството Неделковски 4 поени и на третата позиција семејството Николовски со освоени 2 поена. Наред е "Штедиме електрична енергија" или како што се ја викам народски "Штекрокомет". Како ти оди со ракомет, брат? Па и така и така. Така и така. Александар, тебе? Па слабо. Со фудбал. Повеќе со фудбалот. Жал ми е, не смеете да ги шутирате топките. Имате на располагање исто така 60 секунди, 1 минута, имате 9 сијалички кои што треба да ги изгасите. Доколку ја изгасите сијалицата и повторно го погодите прекинувачот и се запали, значи не ја броиме. Мора на крајот кога ќе заврши, кога ќе истече времето, да се изгасени. Доколку ги изгаси сите 9 пред да заврши времето, тоа е тоа. Спремен, подготвени? Така, ти можеш да му суфлираш. Ајде, ја плюс 1 дадеме. На мој знак. 3, 2, 1. Мале, Николче. И па се ги враќам назад тоа. Браво. Сега имаме една изгасена сијаличка, ни остануваат уште 8. Не мора да се мачи, Александр, мислам дека има доволно топки, доколку е досадно до мене да стои, слободно. Ајде. Добар е сега. Што мислиш, дали имаш некоја сугестија да му дадеш, да му кажеш што да направи? Супер момент. Сега добар е. Добар е, искрено. Ни остане 1, 2, 3, 4 сијалички само. Браво, брат. Ајде. Имаш уште пола минута, значи можеш поспоро, сконцентрирано. Не е толку лесно да ги гледачи како што ви делува на вас. Искрено, јас пробав. Пред да почнеме пола сат, не може да ги изгасам сите. Ама па јас не сум нели некој репер за спортист. Уште 2 сијалички, 7 изгасени. Ајде, 10 секунди за располагање. 7, 6, 5, 4 и 2. Еден, ајде уште една. Многу ми е криво, тоа е тоа. 8 изгасени сијалички, 4 Николче. Браво за Александар за твоето суфлерство и твојата помош. Можете вие слободно да се вратите на вашата позиција, а ќе ги повикам семејството Николовски да ми се приклучи. Виолета, ти си на својата позиција. Разбрав дека ти најмногу штедиш од сите дома електрична енергија, така? Да. Сега е твојата шанса повторно да се покажеш. Дали мислиш дека си подготвена за оваа игра? Па сега Со спортот како ти одело? ми одело добро, да. Да? Одлично. Ја ќе навивам за тебе. Добро. Да. На мој знак. Знаеш, имаш 60 секунди, 9 сијалички да ги изгасиш, светилки. Почуваш на мој знак. 3, 2, 1. Стартуве, Виолета. Браво. И стартуваше. Пази само да не го пот. Браво. Браво, Виолета. Ајде, близко си цело време. Дефинитивен доказ дека стварно ти одело со спортот. И повеќе од јасно е дека подобро од мене ти одело. Ајде. Сега имаме 3 изгасени светилки, 4. Браво! Чекај, ја вака еве, во случај, нели? Да останеш без доволно топчиња, една сега повторно ја запали, од светилките ако не са. Браво! Браво! Ајде бе, стигај по дрската, 30 секунди од прилика имаш до крај, 25. Сега не знам, браво! Епа, можам ја да ти кажам тактика, тие што се нагоре склапнати, тие се запалени. Да. Ето ти. Мислам, тоа важи за сите, да не мислите дека... Нели? Ајде! Браво, Виолета! Ајде, уште 2 сети. Не, изгасјата! Добре, браво! Крај, тоа е тоа, ми остана само 2. 7 изгасени светилки. Ова е одличен резултат. Мора да ти признам. Отлично беше. Да се па нада добри. Одличен. Може слободно да се вратиш кај твоето семејство, а јас ќе ги повикам Неделковски да ми се приклучи. Методија Неделковски на својата позиција. Едно прашање пред да започнеме. Што ветивте на Софија? Што ќе купите, мислам, со освоените парични средства? Джамбо само одбир. Да, само си одбира. Само знаеш. Сам свој газда. Да. Така. А кажи ми, доколку не оствариме добар резултат, ќе те караат ли дома? Марса, како ќе реагира? Од таму не ти испишта од поглед. Не сакам да се твртам. Јасно ти е што треба да правиш, така? Како ти оди тебе со ракомета? Така. Така. Се надевам дека ќе имаш денеска повеќе среќа. Не е толку лесно како што Да. личи на прв поглед, така да
Ти посакувам многу среќа. Имаш 60 секунди на мој знак. 3, 2, 1. Може да започнеме. Чисто за подсетување. Семејството Ристевски успеа да изгаси 8 светилки, додека семејството Николовски една помалце 7. Виолета, бога ми се покажа. Одлично. Чекај, пополек, имаш доволно време. 45 секунди имаш. Слободно сконцентрирај се, размисли убаво. Мисли, топката, види како Тука си, ајде. Не, слободно, маве. Не, слушај, теа првата светилка. Од тука се ќе тргне на подобро. Пази само да не ја запалиш повторни таа. Браво, сете и втората светилка. За малци третата близко беше. Имаш уште 20 секунди. Добре, Методија, ајде. Почнав да се возбудувам премногу. Да, уште 9 секунди. Ајде. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Не е безич. Имаме 3 светилки имам изгасено, што значи на третата позиција по оваа одиграна игра. Можеш слободно да се вратиш на твојата позиција. Снимаме? Како најинтересно финале го издвоивме баш најкраткото. За ова немам коментар, ама ќе искоментирам. За прв пат Марс во финалето на среќно семејство. Димитар на брзина го ишамара Андре и си отиде. Толку, човече. Толку. Океј. На своите позиции се и финалистите Тимот Андрейковци и Тимот Димитровци, во овој случај Андреј и Димитар. Се надпреваруваат во името на Црвен крст и отворена портала Страда, Сдружение за акција против насилство и трговија на луѓе. Спортски подадена рака, многу битно правило. Фрлате 1 по 1. Прв стартува Димитар, затоа што имаше најмногу поени освоено по првите 3 одиграни игри. Андреј, ти си втор и ќе мора да го почека. Се што треба да направите е да наредите 4 топки од низа, дали хоризонтално, вертикално или диагонално, воопшто не е ни битно. Ако се јавите во следните 5 минути, добивате уште 3 минути на располагање. Се осетив како на топшоп да сум. Тоа е тоа. Све е јасно што треба да правите. Така, 3 минути имате на располагање, стартувате на мој знак. 3, 2, 1. Може! Димитар, ти фрлаш прв. Добро. Фрлај! Добро си размислам. Да, размисли. Го троши времето. И не успеа. Андреј не успеа да врати листата позиција. И повторно е Кус во своето обраќање на таблата. Кус. И Димитар да видиме. И Димитар успеа да нареди 4 топки во низа. 1000 евра за црвениот крв, додека Андреј обезбедува 500 евра за отворена порта. Страда. Димитар. Фала, брат. Друг пат. А сега ќе го повикам и представникот на Евана, господинот Атанас Ковачевски, да ми се приклучи на сцената. Како нели би ги доделиле оние огромни, прекрасни чекови или вредносни ваучери. Како сакате? Книгата секоја чита на свој начин. Претворете ја својата сметка за електрична енергија во нови раскази. Регистрирајте се на e-фактура и помогнете во создавањето нови книги. Дознајте повеќе за целиот проект на раскази.мк. Евана, секогаш тука за вас. Драги мои пријатели, тоа беше се за денешното издание на квизот Среќно семејство на Евана. Вие не заборавајте понатаму да штедите електрична енергија и навремено да ги подмирувате вашите сметки. До следната недела. Чао! Ау! Се убив.